Задолжување со одложено плаќање за два проекта за Штип е одлуката која помина на денешната седница на Совет на Општина Штип. Со 14 гласа за, 4 против и 1 воздржан, советниците донесе одлука за долгорочно задолжување на Општината, што треба да биде поднесено и како барање до владата и ресурното министерство, а се однесува на проектите за булевар Партизанска и конзоли на река Отиња. Едниот е булеварот Партизанска, кој што е исто така едно ругло во градот, едно небезбедно место каде што нема соодветно сообраќајно решение. Предлагаме со проектот практично поврзување на населбата 8 ноември со населбата Баби со целосно третирање на атмосферската канализационата мрежа со осветлување, со булеварско решение кое што ќе обезбеди безбеден проток на пешаци и на возила на потегот од населбата 8 ноември до населбата Баби. Знаете, моментално е тамука небезбедно место, неосветлено и несоодветно во центар на Источна Македонија. Еден од проектите кои што бараме да биде финансиран со одложено плакиње е практично булеварот Партизанска. Вториот проект за кој што ќе бараме финансирање од некоја од банките со одложено плакиње е проектот за уредување на коритото на река Отиња со конзоли, се со цел да се прошири да се прошират коловозните ленти во централното градско подрече. Предвидените услови за долгорочно задолжување се истото да биде домашно преку комерцијална банка, а каматата и амортизациониот план за отплата на кредитот кој ќе бидат понудени од страна на комерцијалните банки не треба да надминува повеќе од 4% на годишно ниво. Грејс периодот пред отпочнувањето на отплатата на кредитот треба да изнесува до 3 години од денот на задолжувањето, а отплатата ќе се врши во текот на 5 години, без вклучен грејс период. Сепак, за ова потребно е да се добие согласност и позитивно мислење и од владата и Министерството за финансии. Пред се не знаеме дали ќе биде подигнат кредит, затоа што најпрво ќе побараме согласност од Министерството за финансии. Од каква банка ќе биде подигнат овој наменски кредит за реализирање на два клучни проекти, ќе зависи од тоа која банка ќе даде најповолни услови. За да можеме практично да ги сфинансираме со одложено плакење, при тоа да не застанат тековните проекти, асфалтирање на улици, третирање на тротоари и некои други активности кои што ние како Општина Штип ги имаме. За проектот со булевар Партизанска предвидени се околу 1 милион евра, за конзулите на река Отиња половина милион евра. Со ова кредитот кој Општина Штип би го зела од одведена комерцијална банка би изнесувал нешто помалку од 100 милиони динари.